И доаѓаме до третата подкаст епизода од серијалот Скриен потенцијал, каде што зборуваме конкретно на тема каде се крие твојот потенцијал, во смисла твојот личен потенцијал, но и потенцијалот во твојот бизнис. Во оваа епизода ќе ве повикам да го преиспитате вашиот бизнис модел. Колку и да размислуваме, колку и да зборуваме кога се работи за бизнис модел, продажен концепт, се сведува на два модели. Првиот е ниска цена, голем обрт, и второто е голема цена, низок обрт. Што тоа би значило? Во првиот модел, одиш колку да направиш повеќе промет, значи имаш ниска маржа, но продаваш производи за масовна потрошувачка, што не е ниту еден, ниту другиот концепт добар или лош, туку само да ги разграничиме. А во вториот се ограничуваш на помал број луѓе со цел да остварат дополнителна продажба понатаму, но да продаваш скапи производи, односно премиум производи или услуги. Повторно ќе кажам, ниту едниот е подобар или полош, поедноставен или потежок. Затоа што ништо не е потешко да продадеш производ кој што чини или услуга 400 денари, или некој производ или услуга кој што чини 4000 евра. И за едната, и за другата ќе вложиш идентичен напор, ќе оствариш идентичен број на разговори, само е поентата дали конкретно знаеш каде го фокусираш твојот бизнис сега и во иднина, и дали едноставно во моментот си задоволен од начинот на кој што функционира твојот бизнис. Она што често го гледам во пракса е што најчесто луѓето се ограничуваат и велат па ние од секогаш така работиме, па така сме почнале, па тоа супер, тоа било во минато, но дали во моментот тоа ти служи и одиш, среќен си, задоволен си, одиш понатаму, или е време можеби да го промениш твојот бизнис модел. Кога се работи за мене, јас секогаш го прочитам вториот модел, а тоа е премиум производи или услуги. Зошто? Затоа што кога работам со мал број на луѓе, со истите број на луѓе се дружиме повеќе години, можам да им се посветам, можам да знам како дишат, можам да знаем точно кои им се проблемите, точно можеме да поставиме цели активности на долг период и заедно да растеме во тој период како би можел да им служам најдобро што знам и можам и умеам, а од друга страна тоа ми дава единствена гаранција дека и тие ќе го добијат резултатот кој што го очекуваат. Што значи кога јас би се распленил на 100 клиенти одеднаш, сигурно дека некаде би потврдил и токму затоа се фокусирам на мал број на луѓе кои што се амбициозни, луѓе кои што гледаат малку подалеку од хоризонтот, луѓе кои што едноставно не се задоволни од моменталната ситуација, тоа не значи дека се арогантни или аздисани, туку напротив сакаат нешто повеќе да постигнат од нивниот живот. Постои формула која ја нарекуваме 4C, која што ќе ти даде фантастичен увид да видиш во кој од овие 4 можеби некаде потфрла твојот бизнис, да ги преиспиташ сите овие 4 точки и ќе ти даде одговор каде лежи твојот скриен потенцијал како би можел да ги унапредиш цените, услугите или како и да се дистанцираш од конкуренција, а се со цел да го унапредиш твојот бизнис. Кога зборуваме за ова, фантастична метафора има опишано господинот Питер Линч во својата книга Catch the Big Fish, кај што вика кога работиме со ефтини производи, а голем обрт, кога често гледаме клиентите како имаат една просечна продажба, често пати имаме чувство како да во океанот наблюдуваме на самата површина, гледаме мали риби, ситни риби и имаме чувство дека луѓето немаат пари, дека не можеш да дигнеш цена, дека има преголема конкуренција, дека луѓето се ценка, дека луѓето не ја ценат твојата услуга или како и да е. За разлика од кога би се фокусирале во длабина, кога би се фокусирале доволно долго, би се задлабочиле, би пронашле и како дополнителни извори, би се зачудиле колку всушност има потенцијал тој скриен, тој длабок океан. Што значи метафората е многу јасна, јас секако ти ја препорачувам моја книга да ја прочиташ доколку имаш време. Поентата е кога имаш јасна намера, кога точно знаеш каков квалитет, каков калибар, кој е твојот идеален клиент кој што го посакуваш и сакаш да соработуваш во иднина, во тој случај точно знаеш за кого е поставен твојот бизнис,
какви се проблемите на твојот клиент, зошто носи одлуки, зошто не носи одлуки, што цени, кои се неговите вредности, кои се неговите стравови, што значи цел твој бизнис го фокусираш, го насочуваш кон овие буквално клиенти. Или сигурно доколку еднаш барем си бил на по риболов, знаеш дека не можеш да земеш трска и мрежа или само да фрлаш некаде во езеро или на море, на река, небитно, туку секој еден добар рибар ќе те праша, окей, што риба ќе ловиме, каде е таа, во какви услови плива, со што се храни, кога, во кој период од денот јаде или не јаде, што значи дека секоја риба си има свој начин на лов, а од тоа значи дека и секој твој клиент има своји вредности, свој навики, свој начин на размислување, за да донесе одлука дали ти си одговорот за неговиот проблем, дали е идеалното решение да соработува со тебе или со некој друг. Тоа што најчесто го слушаме, немам пари, да размислам, прати ми понуда, дај ми време, не ми е хитно, не ми е битно, само укажува дека на две работи, а тоа е дека или разговараш со погрешни луѓе, или едноставно ти не ги следиш чекорите кои што треба да ги работиш во премиум продажба. Па да започнеме со првата, а првиот чекор е комитмент. Што значи? Тоа значи обврзување самиот со себе. Тоа значи свесно донесување на одлуки каде ќе го носиш твојот бизнис во иднина или преиспитување на минатите одлуки во период кога ти дошло преку глава и си рекол, доста е више, не се зафркавам со вакви или такви, земаш било кои едни минати искуства кои што едноставно си се разочарал, си бил изманипулиран, не си чувствувал дека си компензиран за таа услуга која што си ја давал, што значи мали цели наплаќаш врз основа на услугата која што ја нудиш, она граница кај што си рекол доста е веќе, не одам понатаму со вакви клиенти, со такви клиенти, подсети се кои одлуки ги донесе, а доколку тоа сега искуствено не си го поминал, а сега го живееш, тоа е период каде што носиш одлука и велиш, окей, ова е минимум стандард од кој што започнувам на следно ниво. Тоа би значило подигнување на квалитетот, значи квалитет, а не квантитет. Квантитет е правило за обрт, а не за квалитет, а не за премиум услуга, што значи дека за да помине фаза прва обврзување, тоа значи дека треба да ги подигнеш стандардите, твои лични стандарди, компаниски стандарди, стандардите на твојот тим. Што би значило со други зборови? Тоа би значило да ги се преиспиташ кој е твојот идеален клиент, која е целната група, кои проблеми имаат, како сакаат да соработуваат, што е тоа што им не се задоволни до сега, што е тоа што бираат и понатамо да работат, што е тоа што им смета, поставуваш минимум граница и тоа е репер од овде за во иднина каде ќе функционира. Да не биде ова само празни зборови, ќе ти дадам еден свој пример од минатото, каде што на самиот почеток, кога почнав да ја изучувам продажбата, се одлучив и донесов одлука да работам во мултилевел, затоа што знам дека таму едукација можеш да добиеш буквално на изволте, при тоа и заработуваш и не мораш да плаќаш, но тоа е друга приказна за себе. Но она што мене ме фрапираше кога ги погледнав резултатите на останатите луѓе кои што се бават со мултилевел, точно гледаш кој има премиум мајндсет, кој има сиромашен или работнички мајндсет, точно гледаш по висината на премијата која што ја остваруваат. Вредност на премија кај другите луѓе изнесуваше околу 350 до 400 евра, а моите просечни полиси или премии беа 5,5, 7, 10, 15.000 евра за инвестицијски фондови и многу повисоки, што тоа значи дека само еден период донесов одлука со кои клиенти во иднина ќе соработувам, со кои веќе нема да соработувам, што значи цел свич на мојот мајндсет е каде, со кои луѓе ќе разговарам, како треба да се подготвам за разговор, кои се нивните вредности, што им значат, кои се нивните проблеми и буквално кога разговараш на премиум речник, кога разговараш со премиум луѓе, нормално е дека ти и понатамо ќе затвараш премиум продажби. Едноставно, не бара поголема енергија, само бара следење на втората точка, која што се вика храброст. Кога зборуваме за храброст, тука не зборувам за лудачка храброст или лажна самодоверба, што велеше Смилјан Мори, мотивиран идиот, кога ќе добиеш идиот и ќе го мотивираш, добиваш мотивиран идиот, нели? Не мислам на таква лажна храброст, туку мислам на храброст
да донесеш одлука дека од утре или од следниот период едноставно нема назад. Или значи дека ги палиш мостовите позади себе и нема враќање на старо, а тоа значи дека мора да имаш храброст во следните 2-3 месеци да го издржиш оној болен период каде што може би, а не може би искуствено, тоа сигурно ти гарантирам ќе се случи, дека во следните може би 2-3 месеци нема да имаш продажба никаква или делумна. Зошто ова бара храброст? Затоа што лесно твојот мајндсет ќе се повика на втор, на трет, на петти состанок, на еден месец поминал немаш промет, вториот месец повторно имаш состаноци кои што не излегуваат како што треба и бара храброст во да ја издржиш во намерата, а тука лесно ќе дојдат твоите предрасуди, твоите верувања на сила, каде што ќе те тераат да ги преиспитуваш своите вредности, своите ставови, своите одлуки, каде што ќе речеш, па знаеш, ова е тешко, еве разговарав со толку луѓе, па не може, па сите бараат поевтино, да би било лесно и други би правеле така, па дали јас вредам, дали ова функционира или не, што значи дека треба да се вратиш чекор назад во одлуките, во подигањето на стандарди, а тоа значи дека треба да ги подигнеш, рековме, стандардите на твојот тим, како би ја бил сигурен дека ја испорачувате услугата во минимум цена од онаја што ја наплаќаш, а секогаш да се осигураш дека твоите клиенти добиваат многу повеќе од она што го плаќаат. Кога знаеш и си на чисто дека клиентите добиваат повеќе од она што го плаќаат, кога имаш јасна храброст, самодоверба дека ова е процес на трансформација и дека ништо не бидува преку ноќ, имаш финансиска заштеда барем за 2-3 месеци да го акумулираш овој период, да го издржиш во намерата, мора да сведочиш на трансформација и ова е нешто низ кое што поминуваат и учесниците на мастермајнд кои што се одлучуваат да одат скалесто на пати 10 успех, кои што сакаат годишните приходи да ги претворат во месечни приходи, значи логично е дека поминуваат низ овие чекори и токму тука е менторскиот програм каде што нели ги следиме во овие чекори за да не бидат препуштени сами на себе, оној пат кога ќе им излезат предрасудите на површина, да низ коучинг ги решаваме и да видат дека е тоа само внатрешен диалог, дека се тоа стари образци од детство кои што не ни служат, а е супер затоа што доколку не би се бавеле со бизнис и доколку не би се бавеле со премиум продажба, со премиум услуги и клиенти, тие предрасуди никогаш не би ни излегле на површина и никогаш не би знаеле за што се сме способни. Третата точка е capability или способност. Способност да ветеното го испорачаме, способност да ги подигнеме стандардите, способност да јасно направиме понуда, способност да ја комуницираме таа понуда, способност да кажеме докаде се нашите одговорности, што се права и одговорности наши, што се на клиентите, способност да направиме ограничување, а не да ги молиме луѓето да ни станат клиенти. Ова е нешто кое што треба да ме слушнеш сега не со уши, туку со срце. За да ти биде поедноставно, ќе ти дадам еве два примери. Првиот е продажниот модел на Hermes, а вториот е продажниот модел на Rolex. Буквално идентични начини. Доколку ти имаш 1.000.000 евра за Rolex или имаш 50.000 евра за чанта на Hermes и да одиш во било која нивна продавница или го посетиш нивни вебсайт, јас ти гарантирам дека на прва никогаш нема да купиш нивен производ. Затоа што нивната продажна стратегија не продаваат производи, туку продаваат листа на чекање. Тоа значи јак бренд, тоа значи едукација на клиентите, тоа значи совршено да им биде најасно на клиентите за каков производ, каква услуга, кои гаранцијски услови и се останато што се случува позади сцената, за на овие клиенти кога ќе дојдат до таа продавница, да знаат зошто би учествувале на листа на чекање, да чекаат 3-6 месеци, можеби и година, да можат да купат таков производ, значи со пари в рака и да чекаат. Како изгледа корисничкото искуство? Имаш најмалку 50 прашалници. Што се тие прашалници за да подобро те разберат каков производ сакаш, кои се твоите навики, што е тоа што вреднуваш, боја, квалитет, услуга, форма, дизајн, значи одат до совршенство, но тие прашања не се само за да дознаат за твоите потреби и твоите вредности, туку напротив, оние луѓе кои што не се заинтересирани да ги одбие.
Пази ситуација. Пополнуваш 50 прашања, те ставаат на листа на чекање и ти чекаш позив. Кога ќе ги анализираат сите тие параметри, кога ќе преиспитаат да видат за кој клиент се работи, ќе добиеш одговор после одредено време кај што имаш најчесто следна порака. Ви честитам, имате 3 дена можност да го купите тој производ. Доколку не се одлучите за следните 3 дена, за жал ќе мораме да го испорачаме на следен клиент. Ова не е никако тактика, ова не е никако техника, дека они имаат сериска производство, па сега нели играат со клиентите. Напротив, ја ограничуваат својата понуда, што значи одбиваат, а не да те молат, жити мајка купи часовник, жити мајка купи чанта, затоа што секој еден кој што купил чанта на Хермес знае дека ако ја првата година ја купиш, не знам, 20-30 илјади евра, зависи од моделот, дека само што ќе излезеш од продавница, таа цена е дуплирана, доколку помине година, 2-3, таа цена оди пати 3, пати 5, пати 10, во одредени случаи и на 1.000.000 евра. Што значи дека ти не трошиш, туку на тој начин инвестираш во производот кој што го добиваш. Ова е цел бизнис концепт кој што има јасни правила на игра. Еден од клучот на премиум на продажбата е кога одиш на продажен разговор, не одиш да го молиш клиентот да ти стане клиент и да ги извади парите и да ја добиеш продажбата по секоја цена, не одиш емотивно врзан на тој разговор со намера ако не купи да не го изгубам, ако не му пратам понуда да не прифати, ако му речам ова да не ме свати погрешно, знам дека ме лаже, знам дека ми разговара чудно, од искуство добивам вакви информации, ама му кажам што чувствувам да не го изгубам. Се овие предрасуди кои што се дел од секунда и ти продажбата ја губиш, затоа што премиум клиент кој што е многу јасно те гледа дека ти не си зрел за премиум продажба. Напротив, премиум продажбата оди со намера да ја изгубиш продажбата, затоа што уште пред продажбата емотивно си дисоцииран, што значи дека имаш расчистено на продажниот разговор, одиш со намера да видиш што може да те спречи и да тргне наопаку во соработка со клиентот. Значи, проверуваш дали има јасна цена, кои му се вредностите, дали јасно сака да соработува, кој носи одлуки, што ќе го чини доколку не донесе одлука, што ќе изгуби доколку не соработува со вас, што значи вие барате причини зошто нема да ви биде клиент и доколку не пронајдеш причина зошто нема да ти биде клиент, секако дека во тој случај ја добивате продажбата. Тоа е сосема различен мајндсет. Одиме кон следната, а тоа е confidence или самодоверба. Сега, дали самодовербата можеш да ја купиш некаде, да ја превземеш, да ја даунлоадираш или да ја искористиш од некој друг колега, клиент или не знам познаник. Самодовербата е нешто кое што се гради врз база на искуство. Што ова со други зборови би значело? Тоа значи дека кога ти имаш подигнато стандард, кога работиш само со 20% на клиенти или топ А клиенти кои што ги имаш, кога јасно знаеш за кого постои твојот бизнис и целиот бизнис и целото клиентско патување е насочено да му служи најдобро што знае и уме за твојот клиент. Кога ти имаш храброст да донесеш одлука дека работам само со вакви клиенти и никако подруги, кога имаш способност да произведеш таков производ или испорачаш таква услуга, кога знаеш дека твојот тим е премиум и дека знае дека ќе ги титра и дека ќе ги негува твоите клиенти не само за време на продажба, туку и во постпродажниот циклус, тогаш ти имаш самодоверба дека она што го зборуваш е точно, ласерски, прецизно и имаш самодоверба во тоа што го кажуваш. Ова е нешто кога правиме тренинзи за премиум продажба, буквално клиентите процветуваат, зборувам за моите клиенти кои што се на мастермајнд, буквално добиваат трансформација преку ноќ и нивниот бизнис се трансформира. Зошто? Затоа што сите ние знаеме кој речник користи клиент кога купува,
А кој речник користи кога не е сигурен во себе, во тебе, во производот, во услугата или во било што? Точно знаеш како се однесува, како му е говорот на телото, каква има дикција, како им став има завземено, боја на глас и се останат. Точно знаеш милиметарски да прецениш кога клиентот е несигурен, па поставуваш прашање, извини пријателе, зошто некако си ми несигурен? Или кога гледаш дека те манипулира, испрати ме понуда, да видам, па му кажеш зошто ти треба понуда, сега ме збуни, не знам, што му ќе ти помогне понудата, што стои во понудата што јас овде не можам да ти кажам. Дали може сега да ја составиме понудата да ти објаснам, а не да ти пратим хартија, па ти не знаеш што пишувам тамо. Значи, кога имаш ти јасна намера, кога имаш самодоверба, кога знаеш што испорачуваш, кога знаеш дека тимот е способен до ситница да го испорача она што ти е договорено. Кога имаш самодоверба, значи си поминал неколку такви клиенти кои што искуствено си искомуницирал, знаеш што зборуваш, знаеш што добива, и одиш по јасни правила и тоа функционира, тогаш имаш самодоверба, едноставно на оние луѓе кои што ти се несигурни, ставно да речеш стоп, ја не можам да ти продадам, брат. Ти не си за тука во моментот. Имам чувство дека ова не ти е решено, ова ти недостасува, ова не е за тебе. Значи, кога не си сигурен дека човекот ќе го добие најдобриот бенефит, најдобрата корист од соработка со тебе, твојата компанија или твоите услуги, ти едноставно, јасно и гласно ги комуницираш. За ова треба самодоверба. Кога ти ќе вратиш 2, 3, 5, 10 клиенти и кога клиентите ќе знаат дека со Александар нема заебанција, дека враќа луѓе кои што не се подготвени, како ја што тоа го правам на Mastermind програмот, и јасно им кажувам, пријателе мој, ти ова намера што сакаш да ја имаш, во моментот немаш, мора да се вратиме 2 чекори назад, доколку сакаш да го добиеш она што го сакаш. Значи, ако гледам дека продава производи кои што едноставно има преголема конкуренција, неговиот бизнис не функционира. Ако гледам дека неговиот бизнис е поставен на климави нозе, ако гледам дека во неговиот бизнис нема јасни бизнис темели поставено, ако гледам дека едноставно компанијата не е влезена во засидување, дека не е во топ форма, дека едноставно нема визија, дека едноставно некои чекори не се претходно завршени, нема јасна понуда, нема јасен, значи што и да недостасува, а нешто посакува и гледам дека не е подготвен, јасно кажувам, пријателе, прво ова мора да се реши, па после одиме понатаму, затоа што не сакам нити јас незадоволни клиенти, ниту да има очекувања, а подоцна разочарување, затоа што ќе изгуби време, а дали е способен сето тоа да го имплементира или не е прашање до мене, а не до него, бидејќи јас знам што стои во програмот, знам јас што испорачувам, знам јас за мојот бизнис за кого е поставен, што значи одлуката е повеќе на мене да одберам човек кој што е зрел за програмот и да ги одбијам оние луѓе кои што не се. Тоа значи дека првично можеби ќе се откажам од некоја финансиски средства кои што ете би можел да ги наплатам, но подоцна би ми се удриле од глава, за разлика од сега кога велам, окей, не, и подобро е да не формирам група или групата да биде помала, за разлика од она кога би бил јас лаком, имал ниски критериуми, ниски вредности и подоцна да имам брдо од разочарани клиенти. Што значи, премиум продажба се добива овде. Премиум продажба прво ја имаш на хартија, па подоцна јасно и гласно ја комуницираш. Само информација дека Бизнис Mastermind програмот е отворен и уписот трае до 25-ти. Започнуваме со работа на 2 следниот месец, односно 2 мај. Работиме со мала група, само 10 предприемачи кои што сакаат да го напредат твојот бизнис. Доколку си заинтересиран, деталите ќе ги оставам под линкот под ова видео или аудио, зависи каде ме гледаш или ме слушаш. Доколку сето ова ти изгледа логично, можеш да закажеш бесплатна консултација, да погледнеме дали си твој добар кандидат и јас дали сум добар одговор за твојот бизнис и дали сме добар фит за соработка. Тоа значи дека кога ќе одиш на страничката, читаш, гледаш што се содржи, мислам дека јасно и читко напишано, можеш да се пријавиш, тоа не значи дека ако си се пријавил дека готово, нема бегање, значи што не си уплатил ништо не значи. Но, кога ќе се пријавиш, кога ќе запишеш за твојот бизнис детали, ќе погледнам да видам дали твојот бизнис одговара или не, ќе се слушнеме, ќе закажеме бесплатна консултација, да видиме дали сме добар фит за соработка и доколку сето е тоа окей, едва чекам да започнеме со соработка. А доколку се уште ова ти е рано, се гледаме во следната подкаст епизода. Поздрав и секое добро.